Современиот град се препознава по безбедниот, ефикасен и уреден сообраќај. Затоа, Општина Куманово во новиот мандат ќе продолжи со силен фокус на подобрување на урбана мобилност, зголемување на безбедноста на сите учесници во сообраќајот и создавање на инфраструктура што одговара на современи потреби на граѓаните. Во изминатиот период се реализира низа проекти што го унапредија сообраќајниот систем: реконструирани улици и тротоари, изградени кружни текови, поставена современа сигнализација и воведен бесплатен јавен превоз. Сето тоа придонесе да стане пример за град кој се движи напред, безбедно, одговорно и со јасна визија. Во следниот период предвидуваме целосна реконструкција на булеварите и главните сообраќајни артерии: улица 11 Октомври, улица Доне Божинов, улица Гоце Делчев, Илинденска, Ленинова, Народна револуција, булевар Октомвриска револуција и Трета македонска ударна бригада. Изградба на три нови кружни текови за побезбеден проток и намалување на метежот, и тоа помеѓу булевар Октомвриска револуција и улица Доне Божинов, помеѓу булевар Трета македонска ударна бригада и улица Тоде Мендол, локалитет Градски пазар, и помеѓу булевар Октомвриска револуција, улица Лова Рибар и улица Ѓорче Петров, локалитет Чоче. Нови звучни семафори на клучни крстосници за полесно движење на лицата со попреченост, модерни автобуски стојалишта и проширување на линиите на бесплатниот јавен превоз. Фазно формирање на пешачки зони и велосипедски прстен околу централно градско подрачје, уредување на дополнителни паркинг простори, вклучувајќи подземни катни гаражи и модуларни паркинзи. Подобрување на урбана мобилност со системи за паметен сообраќај, дигитални семафори и мобилни апликации за паркирање. Безбедниот сообраќај е одговорност на сите, и на институциите, и на граѓаните. Секој уреден премин, секој кружен тек и секој метар тротоар значи повеќе безбедност и повеќе сигурност за нашите деца, ученици и постари граѓани. Куманово ќе продолжи да вложува во модерна, безбедна и достапна урбана инфраструктура, затоа што секој чекор, секое возење и секое патување во нашето Куманово мора да биде безбедно.